Месецот е јули. Времето е жешко, пекол. Климите пуштени на стотка, работат прекувремено, никој прекувремено не му плаќа. Кој му е крив ко не си работат климите во Германија да му плаќат прекувремено? Така, таман пати. Знаеш кој друг работи прекувремено периодот? Сите бизниси што се поврзани со свадби. Значи, колку што има настани, концерти и најмногу свадби овој период, никогаш нема. И сега ќе речеш: „Абе, добро, ама збораше за свадбите лани ова време.“ Зборав, да, ама зборав за нашата свадба, за нашето искуство. Јарно, ама колку што постојат луѓе во светот, толку и свадби постојат, што значи има уште еден тон други искуства и работи што треба да се кажат. Така што ако си правел свадба или ако правиш периодов свадба, унапред се извинувам оти може да те погодам в срце. Арно, ама не и се. Битно за убо да е. Еве, честитки имаш од мене унапред. Или уназад, зависи кај си, во која категорија. Спремни? Знам дека не сте, никој не е спремен што треба се жени, али добро, ние шпица, па оди. Е, свадба. Ако има нешто попсихички и физички заморно од свадба, еве ја. Сам не на денот, денот, иако е премногу работи се дешаваат, не е толку заморен, пошто се се дешава на брзина, знаеш, кога ти се погодени луѓето, кога ти е погодено се, некако во еден миг поминва целото, ша, готово. Ама зато денојте пред свадба. Па особено па ако реновираш, ако сакаш да разубаиш, па како ќе дојдат луѓето, речат: „Море, кај дојдов.“ Па ако сакаш се цакум-пакум да ти биди. Па ако си пимпирли, ако имаш испланирано детал до детал, до све, до секое ќоше, до секое цвеќе, до секој чекор, до секој потек, до секој осмех. Па вие не знам па како живеете. Тоа е чудо некое. Има море луѓе што не знам, ќе земи, ќе се замара буквално за секоја точка. И тоа не е ништо лошо, мислам, еднаш го правиш во животот, така може да треба да се позамара. Јас лично не сум од тие пили. Фала Богу и невестата не. Се позамара за неколку работи, другото го остави да си течи природно. И си поминавме мераци. Ти знаеш како, колку поќе работи и детали гледаш, толку поќе работи можат да тргнат однопак. Ме сфаќаш? Значи, ако се замараш за две-три работи, само две-три работи може да се расипат во текот на цел ден. А ако се замараш за 300 работи, тогаш постои можност сите 300 работи да се расипат. И сега кога ќе си поминиш поубаво, ако се расипат 300 или ако се расипат три работи? Така, седи, море, вие логика немате учено. И јас немам, ама ајде. И сега кај секој е различно, ама обично мажите помалце се замарат од жени. Нема бегање од разликите маж-жена, брат. Сегде ќе исполнуваме тоа. Ама јако е, пошто ќе речиш една работа, иста работа е свадба, би требало кај двете личности да се одвива подеднакво. А не е можно колку е голема разлика. Уште од моментот кога ќе се одлучи дека свадба се прави. Кога ќе кажат младите: „Ние се земаме.“ Кога ќе слушнат од страната на невестата што се дешава. Леле, пресрекни сме, леле, срце мое. Најсрекни да сте вечни, леле, колку се радвам. Како кој знае, како свето да го има освоено, ме сфаќаш? Не дека е мала работа, се разбериме. Ама жените од мали се принцези, невести, тоа е првата работа што имаат играно како дечиња. И цел нивни живот се врти, са не цел, ама така се вели, околу таа една работа. Оти уште тоцко чупе доколку е, како облекват од дом, како невеста. Сите кукли, сите игри, се што се дешава, се што се врти околу тоа, женското треба да е невеста. Родителите одвај чекат да ја омажат за да тргнат од дома, да му се намалат трошоците, ме сфаќаш? Значи цел нејзин живот околу свадбата се врти. И тоа е еден среќен, емотивен момент за цела фамилија. И за неа и за сите што ја познаваат. А кај мажот кога разберат другарите, која е реакција? Слушна бе, Виктор ќе се жени. А, шо збора? Шо го најде така? Не знам, е, брат, еве нек ни објави. Како кој знае, како некоја болест да имаш фатен. Како да ќе си ја клаиш врвцата, се ортомата околу и готово. Море, викаш, ќе се жени. Нема бе нешто да направиме, го спасиме човекот. Не можеш, брат, тоа е закажа ја све, готово. Таа е таа разлика фундаментална, што би се рекло. Сите што ќе ја сретнат невестата му честитат, ја гушкат, пресрекни се. Сите што ќе го сретнат зетот му велат: „Ајде со здравје си го носи. Падна в тавче. Добре дојде во клубот“ и така натаму. Е, сега не дека е лошо да си женет, насмеј се. Еве, на пример, мене ми е многу убаво одкако се женив, насмеј се пак и не се гледај во мене. Не го зборам ова под присила, сите да се, да се ти е заедно напишано. Сите да се жените и да ви биди најубаво на светот. Поздрав, гледај се во камерата и мафни. Шала настрана, стварно е убаво да си женет. Само што малце поинаку од претходно, малце ти се менват многу работи. На поарно ти се менват, само што тебе ти треба време малце да сватиш, ме сфаќаш? Уствари зависи кај кој како, кај секој е различно. Оти ко што рековме, колку што постојат луѓе на светот, толку постојат и различни табиети на свет. А машала имаме баги табиетли тука. Е, сега промената на тоа како ти е пред и после свадбата е тесно поврзана со табиетот на луѓе. И тука стварно не постојат правила. Пример, има луѓе што ќе бидат 10 години заедно, ќе се земат и ќе се разведат за ни едно. нема време. И речиш, 10 години се заедно, е, сигурно се знаат. Поубаво од тие што се знаат, никој не се знае. А има луѓе што па ич не се знаат. Значи, месец, два, две недели има луѓе што се знаат и ќе се земат и ќе му легни работата и цел живот заедно ќе помине. Значи, правила нема. Арно, ама има некои основни работи што убо е човек да ги гледа или да ги припази или да ги бара. На пример, убо е да помините некој период заедно. А не мора 10 години. А колку подолго сте заедно, толку по ќе ја знаеш личноста, ги учиш сите предности, сите мани, гледаш како функционирате заедно, по ќе добиваш до знаење како ќе функционирате понатаму, како ќе ги решавате проблемите и така натаму. А уште поубо е да имате живеено заедно. Пошто ако не живеете заедно, дури и 5 сати дено да се гледате, 5 сати, не си цел ден со истата. Ој, влези, затвори се со некоја личност секој ден нон-стоп заедно со години да видиме дали ќе успееш и дали ќе издржиш та ити, та ита. Оти на крајот на денот, тебе ти треба личност со која ќе градиш некаков живот. Така, ти треба личност што знаеш дека ќе биди со тебе и во добро и во лошо и да сте затворени во некој простор цел живот, без ништо, и кој ќе ошетате свето и кој ќе имате се и така натаму. То треба да го најди. А то не се наоѓа од неколку сати дено гледање или од убајната на луѓе. Пошто изгледа може е битен за кој се запознаваш или нешто, а понатаму ич не менува. Пошто и најубаите луѓе на свето кога тогаш ќе остарат и ќе го сменат тој убајо изглед. Значи, тоа е неизбежно. Изгледот ќе си ој, ама карактерот на личност, домашното воспитување и взаемната желба да изградите нешто ќе остане. Е, сега, кој што рековме, на некој му се посреква во ниедно време да го видат сето тоа и да си ја решат работа. Арно, ама на покето му треба некој одреден временски период за да ги видат тие квалитети во личноста со која се и да влезат во приказна. А бога ми, имаме и луѓе што влегват во тавчето, ни видено, ни чуено ништо. А сакам ова, го сакам овега, толку, готово. Тие едни јајца си немат испржено себе си. Ништо, буквално ништо не знаат еден за друг, ама битно ќе се земат, бе, бату. Ама ти шо претставува. Нема чекање, шо ако се млади тие, одма свадба, дете, едно дете, уште едно, так, сите марифе. И по некое време види дека не е работата, ќе сватат дека тогаш биле деца и летале со мозокот. И опу, пу, не важи. Чекајте малце, бе, другари. Мислам, во ред, да не се сватиме погрешно. Има луѓе што влегле во нешто што немале појма со кој влегват во приказната, што трпат тортура. Значи, ја никој не му посакувам да трпи тортура. И не дека јас сум некој стручњак, сега тука ќе кажва приказни, јас кажвам мое мислење. Ако си влегол во некаква приказна, без разлика која причина си влегол, дали заради љубов, дали заради пари, дали заради деца, не би. Ако веќе си се фатил на оро, особено пак ако има и деца во приказната, во манџата измешани. Е, тука, бога ми, треба двајцата да си се стегнете, да си ги оставите другите ствари настрана и да направите се што можете да направите заедно за да функционира приказната. Пошто за танго треба двајца. И ако двајцата не се потрудите, тогаш нормално дека приказната нема да биде. И кој ќе трпи најмногу од се? Децата, ни криви, ни должни, ќе трпат деца. Оти порано ко се земале луѓе, ко ги местеле со стројници таму, ко се немале видено во животот, ко немале, можда се имале видено, ама немале појма ништо еден за друг. Како успевале, извини, тие луѓе да траат 100 години во брак? Кој ги праша нив дали му чини, дали не му чини? Стројници, батуле, ова ќе омажиме за овега, толку. И тие влегват во приказната од нигде и почнуваат да го градат нештото заедно. Оти тоа е поентата на бракот. Нити таа е совршена, нити тој е совршен, ама треба заедно со сите совршености и несовршености да изградат нешто ново. И ќе речиш, денешно време млади се зема. Море, на 5-16 години ги женеле, ги мажеле деца. Помлади од тоа, амин. Ама тогаш немале интернет и немале чуда да видат шо е модерно. Оти денешно време колку шо има од неправда што се разведва, толку има и од мода. Модерно му е, ме сваќаш, како ништо да не. А, ам па ти почни тука еден живот, заврши го, почни онде еден живот, заврши го, никому ништо. Шо ќе градиш една работа, ќе изградиш поќе помалце, ме сваќаш. Бизнис. Осеќам дека многу коментари ќе има на муабет, ама нема врска. Што рековме, нити сум стручњак, нити па сум бил во кожата на луѓето да знам како е, јас кажвам од моја гледна точка. Ако чини, арно, ако не, кој те праша, бе, батул? Кој? Е, сега, ако сме кај мода, има уште една работа што е модерна на нашите простори, би рекол денешно време, ама од подамна е модерна. А тоа е прво да си направиш детенце, после да си направиш свадбич. Или модерно денешно време, свадбокрштевка заедно со еден трошок да помине. И да се разбериме во старт, тука нема ништо лошо. Се што е производ на љубов е убајна. Значи не судиме уопште. Така сте сакале, така да си прави. Како ви е убо на душата, така. Да сте здрави, живи и благословени. Арно, ама и тука има различни категории. Има луѓе што го прават тоа со намера, со план. Сакаме прво детенце, ќе си се роди, ќе си потпорасни, па ќе си направиме свадба, крштевка, шо и да е, ќе си среди. Има некои си прават поќе деца, па тек после свадба, да си бидат присутни децата на свадба. Има некои нити прават свадба, ќе си направат деца и си живеат заедно, никому ништо. Арно, ама има и една категорија кај што малце нагрешка се дешава. Тоа е не џабе она старата речена: грешки сме луѓе правиме. Или обратно. Значи, некогаш едноставно се случува нешто неочекувано. Е, тука тоа е веќе терсене ситуација. Особено кај многу млади луѓе. Пошто сите опции што ги имаш во тој момент се, да речам, терсене. Од една страна е абортусот, што е психички, физички физички и духовно терсене работа. А од друга страна па имаш опција принудна свадба, што исто така е физички, психички и духовно терсене работа. Ти како не си, оти ако се случи на луѓе што се заедно во врска, што веќе се познаваат, тоа е веќе поинаку. Тука веќе знаеш кај можеш да тераш, знаеш како да ја градиш работата и дали сакаш да ја градиш и така натаму. Ама ако се случи нагрешка на луѓе што не се познаваат, тука веќе тие се терсене води. И мислам дека понатаму не треба да навлегувам на темата, пошто уште неснимено го осеќам судењето кај шо иди вака од луѓе. Само би кажал една работа, а тоа е дека сите ние во текот на животот, во секој момент, во секоја секунда праиме некакви одлуки што после се рефлектираат на нас понатаму. Некои ги праиме свесно, некои несвесно. Исто така има многу работи што ни се случуваат над кои ние немаме контрола. Арно, ама без разлика какви карти ни се доделени и каква патека има пред нас, наша должност е да сме луѓе и да ја одиме таа патека, тоест да играме таа игра најдобро што можеме ние. Значи, што и да ти дојси животот, треба да го примиш со отворени раце и да пробаш и понатаму да бидиш најдобрата личност што можеш да биди. Не знам дали ме сфаќате што сакам да кажам, дека ќе се интерпретирате како што ви одговара, сигурно ќе се интерпретирате. Дека очекував дека вака ќе треба да завршам епизодата, не очекував. Али како што рековме, што сум си надробил, ќе си исркам. Толку од мене за денес. Има уште многу да се прави муабет на темата, ама ќе се видиме со тие муабети во среда. А до тогаш бидете добри луѓе, прајте добри дела и Македонија да е цела. Поздрав!